не погодува првпат. Од крило за Темелков изравнуваме 10-10. Ова е четврто изравнување на надпреварот. Сега треба да притиснеме во одбраната, да го придудиме противникот да влезе во грешка, дури треба и да излеземе човека на еден на Бенамор или така. Така треба да се. Од сега во игра и Валид Бенамор со број 17, високо над голот, го принудивме противникот да бие. Меѓутоа топката се заглави во на втора заштитна мрежа. Добре, ова е сега наш период од 5 минути, така да ги искористиме максимално шансите. Имавме серија од 4-0, кон е 2-0 на противникот, водевме 4-2, сега се уват и македонските навивачи. Треба да видиме трпеливи, иако се суиграш помалку, повторно еден полуфластер за Лазаров, кој сега ќе мора повторно да комбинираме. Лошо додавање на Мојсовски до Бакаловски, ова е седма грешка за македонската репрезентација, пет има Тунис. Процентот на реализација приближно ист. Иако многу почесто бијат од далеку, ракометарите на